е како дека овие нагли промени имаат влијание врз здравјето на луѓето. Би го нагласила негативното влијание, особено кај пациенти од постара возраст, значи повозрастни пациенти и хронични болни. Најчесто промените се од типот на промена во крвниот притисок, значи кардиоваскуларни проблеми и проблеми од ревматска природа. На прво место е да се зема редовната терапија. Обично тоа се постари пациенти, значи сега ги да се прилагодуваме зависно од временските услови, значи при повисоки температури да се користат повеќе течности, да не се излегува без потреба на надвор. При врнежливо време, значи тука се понагласени проблемите од ревматска природа, да се земаат антиревматици.